По поминувањето на сите административни процедури, британската вакцина Pfizer од март би требало да биде достапна и за граѓаните во Македонија. Предвидена е набавка на 833.000 дози од вакцината, што ќе покрие 20% од населението, а истата е потребно да се прими во две дози. Во моментот постојат четири кандидати покрај Pfizeровата, Модерна, потоа е руската вакцина и Оксфордската вакцина, кои што се буквално во финиш лајн за одобрување. Македонија ќе ја добие онаа вакцина која што ќе биде прва регистрирана, според најавите тоа секако би се случило во првата половина од 2021. Во меѓувреме, во тек се подготовки на здравствениот систем за спроведување на вакцинацијата. Делот на прием, чувањето на вакцините, дистрибуцијата до местата каде што ќе бидат аплицирани. Веќе планот е во завршна фаза, но во текот на следната недела ќе организираме и една вежба на терен, како тоа би изгледало. Напиша на својот Facebook профил министерот Венко Филипче. Вакцинацијата ќе ја спроведат лекари и медицински сестри кои во овој момент не работат со ковид пациенти. Препорака е први да бидат вакцинирани здравствените работници, вработените во војската и полицијата, сите јавни службеници, во јавниот транспорт, хроничните болни, сите критични групи, согласно мислењето на експертите.